Opština Kočani prodava 24 atraktivni parceli. Станува збор за државно неизградено земјиште кое е наменето за изградба на куќи, фабрики и викендици. 14 од плацевите се наменети за индивидуално домување во повеќе кочански населби. Во населба Драчевик, во населба Усова Чешма и две градежни парцели имаме во ново формираната населба на Прокарк. А исто така и две градежни парцели за продаж за индивидуални куќи во Оризари. Освен ова, општината нуди простор за изградба на индустријски капацитети. Кои се наоѓаат во така наречената лесна индустрија во Белски дол и една градежна парцела во Керамидница. Очекуваме дека и ова за оваа објава ќе има особен интерес. Најголем интерес локалната самоуправа очекува за понудените плацеви за викендички на Пониква. 7 градежни парцели, доста атрактивни, можам да кажам, се за изградба на викенд куќи на Пониква, за кои очекуваме дека ќе има особен интерес, бидејќи во минатата објава, интересот го покажа тоа дека кај многу граѓани од Република Македонија постои интерес за купување на градежни парцели за изградба на викенд куќи на Пониква. Крајниот рок за аплицирање за куќи и викендици е 20 јануари, додека заинтересираните граѓани за изградба на фирми за парцелите може да се пријават до крајот на месецов. Почетната цена за поголемиот дел од парцелите е 1 евро, додека плацевите во Прокарка се продаваат по 563 денари за метар квадратен.